Почитувани мои, продукцијата МРИО Филм, речиси 20-тина години се наоѓа овдека во Славна Дебарца. Овдека во Славна Дебарца продукцијата МРИО Филм започнува нов документарен серијал со работен наслов Славна Дебарца историографски записи. Почитувани мои, како вообичаено кога патувам низ Република Македонија и вообичаено кога ги правам овие документарни записи за нашите заборавени села, така да речам, главен водич во овие записи се пишаните документи, историографски записи кои што ги наоѓам ширум архивите како во Република Македонија, така и во Балканскиот полуостров. А тие историографски записи ги најдов копајќи, како што напомнав, меѓу овие архиви. Меѓутоа, главен водич во овој документарен серијал и во сите други документарни серијали кои што ги правам во Република Македонија е еден од најголемите, не само во македонски, балкански, туку и во светски рамки, антрополози, географи и историчари, доктор Јован Трифуновски, каде што тој во неговиот животен век има направено, напишано, односно прочитано из етничка Македонија и има историографски записи од древна Македонија па се до 2005 година, кој што ги има трајно оставено во неговите, во неговите истражувачки работи во некад околу 30 книги, а една од тие книги е и, како што напомнав, според која ќе го правам овој документарен серијал, со работен наслов Славна Дебарца историографски записи, е Охридско-Струшката котлина, која што ја има издадено во 1970 година, а меѓу многубројните записи во таа книга го има запишено и следното. Ако бараш простор во кој се испомешало минатото со сегашноста, сегашноста со иднината, посети ја Славна Дебарца. Посети ги славнодебарските села, кои молкум шепотат, скоро без глас, раскажувајќи и пророкувајќи си ја собствената судбина, од раскошен мир и немир, во исто време, необјасниво слотени едни и во други, обдарени со милоста Божја, накитена и распослана со безброј убавини, на сите страни облазена со сончевина, простор во кој се слушаат звуците на музите, од минатото и редкиот звук од кавалот и од понекој овчар кој отдава впечаток на жално отпевање на некогашната вечност, сегашност, миг и иднина. И пак, ако сакаш да го најдеш собствениот мир, грабни барем дел од мирот, они духовниот, во вера Христа, со која биле подигани, преубавите камени базилики, втемелени врз цврста карпа на вечен простор, во кој одекнуваат звуците на битките од минатите војни, непокорот на македонецот, ни избитот и желбата за обстојот во оваа дествена недопрена природа на Славна Дебарца. Моето патешествие низ Република Македонија ете ме донесе и во етнографско историската област, распослана во Западна Македонија, северно од Охридската котлина и југозападниот дел на Кичевијата, поточно речено југозападно од областа Копачија, која представува јасно обликувана природна целина, колена од сите страни со високи планини на запад, со планинските горостаси Стогово и Караорман, кои ја одделуваат од областите Струшка Малесија, Дринкол и Деварска Жупа, на исток со планините Славеј планина, Илинска и Плакинска, која ја одделуваат од областа Демир Хисар, додека пак на север е отворена кон Кичевската котлина и од областа Копачка, а на југ е отворена кон Охридско-Струшката котлина, Славна Дебарца, селото Сливово, едно од десетината села, распослано во висорамничарскиот дел на Горна Дебарца, на северо-западните падини на Илинска планина, оддалечено 30 км јужно од Кичево и 37 км северно од Охрид и Струга. Во селото и овој пат дојдов рано, но не со моето возило, стариот руски џип со камазот,
кој овој пат го оставив малку, што се вели, некој ден и тој да одмори, да се среди малку, да се подготви за новите патешествија кои го чекаат туку со автобус. Порече си три кусур сати, народски кажано, возење по магистралниот пат, Скопје, Тетово, Тетово, Гостивар, Гостивар, Кичево, во правец на Охрид, веднаш под планинскиот превој пресека, слегов на автобуската постојка Сливовианови, каде што се задржав некое време за да ја разгледам поранешната општинска зграда на општината Сливово. Почитувани мои, речи си, 15 кусур години сум тука во Славна Дебарца, правејќи документарни видео записи за многуте населени места одека во Славна Дебарца. А како што и самите знаете, извинете што вака полека се стинува маса и скаливе се развој дистерни, што вика старите направени се пред 80 години, никој не ги поправил и така, за забод на времето полека пропаѓаат. Како што реков, тука сум 15 години во Дебарца, овде, позади мене се наоѓа поранешната општинска зграда на општината Сливовианови. Овде, како га бев 5-6 години, и денеска постои таа зграда, тука имаше доста купишта на книги, од евиденција тамо некаде од 50-те години, па некаде се до 86-та година, 1986-та година, каде што она што останало тука е останато на западно времето и никој не се погрижил. Ете, наминав во рани бутински часови, упатувајќи се кон селото Сливово, и пак наминав тука во поранешната општинска зграда и поранешната местна канцеларија, каде што овде во ова фиока најдувени документи кои што се фрлени долу на подот, документи кои што лични карти пред се кои што датираат од 50-те години на 20-тиот век, а дел од ова документација ќе се обидам да ви пренесам и вам, драги мои, да погледните и сами да заклучите каде е историјата на македонскиот народ, каде се фрла историјата. Славна Дебарца е темелот на современа Македонија. Ова година се слави 80 години од формирањето на Народна социалистичка република Македонија, кој што беше во составот на СФРЖ и кој што континуитет го продолжи и Република Македонија со референдумот од 8 септември, каде што континуирано, значи сме тука некаде во современиот свет околу 80-те години. Ете, ќе се обидам дел, како што реков, од оваа документација, во оваа фиока, кој што ја најдов долу во на патосот. Еве, овде имаме еден печат, држкан печат, кој што само тоа останат. А овде имаме и, еве, неколку фотографии, каде што ќе се обидиме пред камерата, окото на камерата, да го тоа долови. Овдека пишува Народна република Македонија, Народен одбор на околијата Охридска, серијски број 02-32621, регистарски број 8315, важи до 20.11.1954 година. А овдека името и презимето на состојникот на оваа лична карта пишува Ангеленски Јон, од село Годивље, занимање земјоделец, висина средна, лице округло, коса садова, очи костерниви, а особени белези нема. Личната карта е издадена на 29.1951 година во Охрид. Иначе, народност македонец, брачна состојба женет и други податоци кои што се во тоа време својствени за личниот опис на било која личност. Овде така исто се наоѓа и во моите раци имаме една лична карта која што гласи на име и презиме
Нововеска Йонка. Ама фотографија нема. Фотографијата е испадната, личната карта е издадена на 5.1.1954 година. А важността е до 5.1.1960 година. И други податоци кои што се внесени налик на оние податоци кои што имаше ово предходната лична карта. Овде исто така имам уште една лична карта. Се однесува од 2.10.54 година, а лицето е ова и ќе ви го прочитам после името и презиме и од кое село, од кое околие. Доненски Стојан оде пишува име на таткото Доне од село Врвјани, земјоделец, место на раѓање село Врвјани 1967 година, запишан дека бил женет и дека живее во селото Врвјани, Охридска околија. Повереник Министерство за внатрешни работи, Милицијска управа Охрид. И неколку пати е продолжува на оваа лична карта, која што е со важење до 1960 година. Почитувани мои, поминаа речиси десетина години како сум присутен тука во Слана Дебарца. Поминаа речиси две години од како го издадов романот историската повест Слана Дебарца на изгаснати огништа. Ете, тоа ми даде потик да и натаму останам во Слана Дебарца и натаму да крстерам, да ги крстерам селата во Слана Дебарца. Со а сето тоа што ќе ги посетувам селата, што ќе правам нови документарни записи и сите оние недоразкажени приказни што ќе би ги пренесам мештаните од Дебарца, за да не останат покриени од правта да заборават, ќе ги претрачувам во еден нов документарен серијал, кој што е со работен наслов Слана Дебарца историографски записи. Овој пат, така да речам, второто продолжение од овој документарен серијал, кој што претходно имаше работен наслов Слана Дебарца на изгаснати огништа, го започнувам тука, од тука, од Сливови Јанови, овде кај поранешната општинска зграда, која што се наоѓа тука позади мене, овдека од поранешната местна канцеларија, каде што натре во просториите се уште може да се најде документи, документација од историска граѓа, така речено, како ова што имам во моите раце и дел овдека што се наоѓаат пред мене, кои што се создата од пред 80-те години, а овдека ја веќе ви илустрирам дека овде имаме еден документ кој што е деловоден проток, протокол така е запишан за 1954 година, каде се водат евиденции за војниот одсек во Охрид, каде што одек има евиденција во тој временски период, кој кога треба да биде упатен на регрутација, кој треба да отиди на служување на војниот рок, кој треба да отиди на вежба. Исто така се води евиденција за распоред на цивилната заштита, за распоред на територијалната одбрана. Како што реков, датата е од 31.12.54 година, а ваква документација овдека има, кој што, така ќе речувам, со историско градиво, останата на забодна времето, половина е нема, половина уништена, а тоа што е останато, е останато во едно шкафче, кој што така е расфрлено. Како што напомнав и пред тоа, дојдов дел од ова градиво со окото на објективна камерата да го снимиме и да оставиме на поколенијата кои што ќе доаѓаат да не биде заборавено и покриено од правта на заборавот. А овде така исто така имам еден друг документ кој што се работи наслов Платна книга радника и радница, забележено на српско-хрватски јазик, пошто во тој временски период имаше 6 равноправни јазици, тоа е српско-хрватскиот, македонскиот, словенечкиот, тука беше црногорскиот. И така да овдека, пошто тие што работеле биле направено според српско-хрватски јазик, и еве и овде има една документација каде што пишува таму од кое село
колку работа во која фабрика работа, колку часови, колку плата. Овде забележено дека во 1954 година на Ристевски му била исплатена плата од вкупно 18 милиони стари динари. Е, сега да пресметаме во денешна вредност, сигурно имале вредност и тие пари тогаш, но ето останато е дека во тој временски период на овој работник, на овој човек му биле толку пари исплатени. Овде се наоѓа една, ми се наоѓа уште една, еден така, една фактсикла, каде што има наслов Арбиново решена пошта по изјавите од дадени од целото Арбиново. Е, сега таму што пишува, ќе треба да се провери. Овде има доста пријави, одјави. Се разбира најверојатно од за животот во селото, за забелешките на полјакот, кој е дете, кај го фатило, така речено, во нивите. Дали во тоа време и полјаците, и шумарите ја бранеа шумата, така да речеме и во тоа време имало санкции на ова речи го на бесправното сече. Тук овде е, пишува вика Народна република Македонија, Народен одбор на општина Народен одбор на општина Охрид од 21.59 година. Има тука и вика некои упатства кои што некои се читливи, некои не се читливи, но оставам тоа на историчарите кои има интерес да го прелиста, прочитаат и делот од таа историска важност како дел и составен дел на историјата на македонскиот народ да го архивираат, да остане како што реков, затоа што еве и овде ке имаме еден допис. Значи испратен од Народниот одбор на општина Кочани до матичарот на Народниот одбор во село Белчишта. Година 61. Значи и тоа го има. Еве тоа може да го камерата да го речи го да го осведочи. Тука имаме и Народен одбор на општина комисија село Белчиште Охридско. Членови биле од селата Ново село, од селата Арбиново. И тука има некој заклучок кој што тој заклучок е донесен на 11.8.1961 година. Има многу документација кој што ете дел од камерата и тоа ќе го овековечи. Од имаме избирачки картони, списоци. Материјална положба се водела за домаќинството. Од имаме уште една. Да видиме. Овде исто така некои молби за преселување. Значи и во тоа време за да однеси печескубици дрва до Охрид да ги греи децата навечер, нас има морал да побара одобрение од нашата заедница дека има потреба, а во тој временски период нашата заедница и до пред 30 години нашата заедница имаше значење големо овој во таа Југославија и во Република Македонија, затоа што имаше свој имот, имаше свој печат, имаше свој совет, имаше овој незините одлуки на нашата заедница беа со политичко значење, кој што овој фактички нашата заедница беше основата на целиот систем на СФРЕ. На политичкиот систем зборува на СФРЕ. А ете денеска местната заедница се сведе на обична хартија и речи се ја баш на ништо. И уште ова да видиме овде што има. Книга за евидентирање на издадени уверенија за здравствена состојба на добитокот за извршените промени воли. Значи овде кога се водела евиденција за вакцинација на кравите, козите, свињите, магарината, конјите, овците, по име, по презиме и кучината се вакцинирале, се ставале обетки на ушите. Не смеело ни едно куче да не биде вакцинирано, а ако не било вакцинирано, тогаш
тежка глоба казнива за собственикот, а можел да заврши на долгогодишна робија. Значи, се се водело, е саба ако сакал, ако се сакал систем да функционира. Значи, овде ги имаме од 54-та, 57-та, 61-та, 63-та. Ево да имаме еден запис со 71-та, па имаме овде запис од 49-та година. Значи, се водела евиденција и по име, по презиме и на кучината, и по име, по презиме на Ина, пошто им се давали имена, и на конјите, магарината, на угичите, на овните, на предводците, имена имали, по име, по презиме, на кучето пред се му било забележено колко е старо. И дури ако купцовисело, ќе морало да го одјави, затоа што сепак имал систем, затоа и така муѓето живеели. Тоа е дел само дома, а другата документација, почитувани мои, ќе ви ја пренесам во наредните репортажи, што се вика, како ќе снимаме, така и ќе ви пренесуваме и како ќе откриваме. Жално е стварно да ви кажам реално, но не е само овдека ова општинска зграда, не е само ова овдека поранешна места канцеларија. Имаме 1974 села во Република Македонија, некаде кои 1700 села, што матична евиденција, местен канцеларија, се е празно, се е испустено, и училичните згради се е распаднати, и дневниците, не само што ги нема, што ги нема учениците, туку и дневниците ги нема, се е тоа така оставено, како да овој однесено од виорот, што, како што е забележено и во филмот, што како ние млади деца го гледавме. По краткиот престој во местоста викана Сливови Јанови, откаде што до Сливово, тргнав пешки по 5-километарското асфалтирано Сливовско џаде, за да се насладам од колоритната убавина што му ја дарила природата на овој крај и по 40 минути стасав село, каде што десетината новоизградени куќи срамежливо зирка меѓу повеќе децениските остарени селски куќи, распослани како во Орловско гнездо, кои раскошно блескотеа под утринските зраци на дебрското сонце, кои како да сакаат да ме подсетат дека во Сливово не е жамрена селската идила. Додека размислував кој пат ќе ли сокаче да го фатам, за миг мојата мисле ја отрна муралот вклесан во спомен чешмата изработен од македонскиот сликар, мозаичар и изработувач на витражи Борко Лазовски, кој има двојно значење и историско и уметничко, а на тоа укажуваат двете мозаични сцени посветени на Илинден и на Народно-ослободителната војна од 1941 година до 1944 година. Додека со поглед го разгледува секое камче вметнато во муралот, која сликува Македонија родена на придобивките на илинденците и Народно-ослободителната борба, олицетворени преку историските одлуки на Асном во 1944 година, со што се остварија вековните идеали на македонскиот народ за создавање на своја државност и самостојност, и така да речам, додека од мене извира моите досегашни историографски сознанија, како за Славна Дебрца, така и за селото Сливово, копајќи низ архивите, не само во македонскиве, туку и во балканскиве простори, изминативе неколку децении, мојот поглед народски да се изразам го насочив кон професорот Драгослав Миновски, еден од најпознатите не само во македонскиве, туку и балканскиве простори, во современава наша насушна денешница, антрополог, географ и историчар, а воедно и дел од менеджерскиот тим на продукцијата Мариово филм, кој беше дојден во селото Сливово по нова истражувачка географско-антрополошка и историографска мисија, чиј поголем дел од ова досегашно зеничко географско-антрополошко и историографско истражување за Славна Дебрца и селото Сливово ќе ви ги пренесеме во оваа репортажа. Пред се сакам да ве поздравам и да кажам дека сум навистина воодушевен од сето она што го имаме досега посетено, од сите оние места каде што имаме направено документарни емисии, и посебна чест и задоволство ми представува што еве ќе бидам дел и од оваа документарна емисија, од оваа репортажа,
за еден од најживописните, еден од најубавите краеви во нашата земја, во Република Македонија, за славна Дебрца. Славна Дебрца е еден крај кој што располага со прекрасни природни убавини, со недопрена природа, со многу културно-историски знаменитости, меѓутоа и со многу богато историско и револуционерно минато. Дебрца би кажал дека е синоним на непокорната брсјачија. Таа е епска вертикала на македонските страдања и вознеси низ вековите. Областа Дебрца ја содржи сета славна македонска историја. Војувала ни сите векови на робства и владенија за да обстои. Војувала и возвишувала. Дебрца, со сета своја географија, со сите световни и духовни величија, со срце и со душа се вградила во темелите на македонската држава. Дебрца со право се смета за пантеон на македонската слобода. Славна Дебрца е македонско светилиште од времето на Свети Климентовата Купничевица. Селото Сливово јадници години зрачи на целиот него простор како дел од културниот простор на Древна Македонија, како дел од македонската кралска династија на Аргеадите, како дел на Римската империја, како дел на Византија, чиј владетел со Македонија и основач на Јустиниана Прима, чија наследничка е Охридската архиепископија, е императорот Јустиниан Прима, како дел на Свети Климентовата книжевна школа, како дел на мноштвата црковни повелби и житија кои датираат од 969-та до 1018-та година за време на владењето на синовите на македонскиот комитопула Никола, македонските комитопули Арон, Давид, Мојсе и Самојл, посебно за време на владењето на македонскиот владетел царот Самојл и на македонските владетели Иван, Владислав и Гаврило Радомир од 979-та до 1018-та година, како дел од владавината на византискиот император Василиј II од 1018-та до 1025-та година, како дел на црковните записи на византиските цареви Михаил IX Палеолог и Андроник II Палеолог од 1299-та година, како дел од македонската средновековна држава, предводена од македонските властелини, царот Стефан Урос IV Душа Немањич, кој со Македонија владеел од 1334-та до 1355-та година, каде што се споменува во Душановите повелби од 1342-та до 1345-та година за манастирот Света Богородица Перивлепта во Охрид, кралот Димитрија Волкашин, кој со Македонија владеел од 1365-та па се до 1371-та година, кралот Марко, кој владеел со Македонија од 1371-та до 1395-та година, како дел од Отоманската империја и како дел на Република Македонија. Обстојувањето на селото Сливово е забележено во Отоманскиот пописен тапи Дефтер број 8 од 1436-та година за време на владењето на Отоманскиот султан Бајазид II, каде што селото припаѓало на румелискиот бегле Бегус, со чии атар раководеле Амет Балабан Бек и Сари Мула Бек, во пописниот дефтер од 1446 година, направен десетина години по востанието на Ѓорѓија Кастриот, каде што според овој попис, селото административно припаѓало на Охридскиот Санджак и имало статус на Дервенџиско село, за да во 16. век административно припаднало кон Дебарската каза. Во периодот на пописот во селото имало 20 домакинства, селото плаќало данок од 4026 акчиња. Исто така, селото Сливово е забележено и во пописниот ДФ број 508 од 1447 година, во пописниот дефтер од 1560 година, во пописниот дефтер од 1562 година, каде што дел од атарот припаѓал на вакуфот на Саид Паша,
а преостанатиот дел од датарот на вакуфот на Устрефага и на вакуфот на Демоага, во чии вакуфи живееле 60 домаќинства сите рисјани. Селото е забележено и во томанските пописни дефтери од 1565 година, 1570 година, а во пописниот дефтер од 1582 година е забележено дека селото броело 65 домаќинства, а припаѓало на Охридскиот санџак на Хија Дебрца. Во втората половина на 17. век селото му припаѓало на тимарот Адем Паша, чии негови неколку чиплици ги раководеле: Дозанага, Кара Мустафа Бек, Абдулага, Сейди Бек, Јолдаш Бек и Назис Ахмед Бег. Според отоманскиот попис од 1867 година, селото броело 30 рисјански домаќинства. Пред крајот на турското владење, собственици на чифлиците во селото сливово биле Хаджи Шукри Бег, Адил Бег, Исмаил Казасага, Аджи Абдула Бег и Аджи Рау Бег. Во 19. век сливово било село во рамките на Дебарската каза на Отоманското царство. Според податоците од 1873 година, селото имало 60 домаќинства и во него живееле 166 жители. Како што кажав, е позната под името Славна Дебрца поради своето славно историско минато, исполнето со хероизам и со борба за слобода на Македонија. Уште во периодот на турското робство, во Дебрца крстосувале многу ајдутски и комитски чети. Во времето на ајдутството, пред организираниот вооружен и револуционерен отпор на македонскиот народ, во почетокот и средината на 19. век, во ова област живеел и действувал Кузман Капидан, македонски народен јунак и војвода, опеан во народните песни, но и во песните на ненадминатиот Григор Прличев. Дека ова село на овие простори обстојува многу векови, говорат и пишаните документи на многу учени луѓе од периодот на првата половина на 18. век, па се до првата половина на 20. век, меѓу кои монографијата «Историја на Охридската архиепископија Патриаршија 1394-1767 година» од Иван Снегаров, пишаниот документ под име «Стара Србија и Македонија» од Спиридон Гочев, топографски и етнографски преглед на Македонија од Стефан Веркович. Според податоците на Васил Канчов, внесени во историографскиот запис «Македонија, етнографија и статистика» од 1900 година, селото имало 400 жители, додека пак според историографскиот запис на екзархискиот секретар Димитар Мишев, во неговата книга «Македонија и незината популација» од 1905 година, селото броело 480 жители. Дека селото сливово на овие простори обстојува многу векови, говори пишаниот документ на еден од најпознатите не само во македонски, балкански, туку и во светски размери, антрополози и географи доктор Јован Трифуновски, Охридска струшка област, издадена во Белград во 1990 година, за селото го забележал следното. Во сливово се е свртено кон солцето. Куќите, нивите, ливадите, како да се поставени терасовидно, гледајќи на јужната страна. Атарот на селото Сливово граничи со атарите на селата од западната страна со селата Врбијан и Годивје, од северната страна со селата Малковец и Јудово, од источната страна со селото Турје и од јужната страна со селата Мраморец и Арбино. Јован Трифуновски во својот научен труд «Охридска струшка област за семените лози» во Сливово го забележал следното. Старински семени родови во селото Сливово се Билјановци и Смилевци, додека пак доселенички семени родови се Дуртановци, Распоповци и Белчевци.
Јован Трифуновски во својот научен труд Охридска струшка област за семените лози во Сливово ги пренесува и историографските записи за семените лози во Сливово од страна на Бранислав Рушич. Според Бранислав Рушич, старински семени лози се Митрушовци, Джурковци, Джиновци, Венјовци, Прензовци, Распоповци, Смилевци, Богдановци, Шопаковци, Аврамовци и Бечевци, додека пак на семените лози на Димчевци и Симоновци не им се знае потеклото. Родовите Тасевци и Мулјуковци се оцелени во Тајниште. Во селото Десово во 1923 година се оцелил семениот род на Мицковци, додека пак семениот род на Петковци се иселил во 1925 година. Семениот род на Сливовци во 1926 година се населил во селото Дупјачани. Во селото Врбињани е родот до Шлаковци, таму оцелени се во 1850 година. Во ново село Велмај и во Слатински Чифлик во 1922 година се иселил дел од семениот род на Србиновци. Во текот на 19. век дел од семениот род на Лачовци се населил во Граиште и во селото Загориче. После Втората светска војна, населението почнува да се иселува во селата Јубоњо, Турје, Годивје, Козица, Беровци, Логоварди и Миокази, како и во градовите Охрид, Скопје, Кичево, Струга, Битола и Прилеп, во Војводина, во селото Глогој, во Белград, во Соединетите Американски држави, Аргентина и Бугарија. Втората половина на 18. век за Сливово е период на обновување на селото и спразрето со пустошењето на Арнаутскиот башибозук, кој броел околу 200 рамии и селеджии, уништен од отоманскиот падишах. Меѓу првите знаци на обнова на селото секако се изградбата на скромни сахрани зданија врз предходно разорнатите цркви, црквата Свети Атанасий, црквата Свети Никола и црквата Света Варвара. Во подалечното минато, мештаните од селото Сливово учествуваат во борбата за ослободување на македонскиот народ од отоманското владење, како што е во станието на Ѓорѓија Кастриот. Ваквите настани влијаеле да се разбуди и разгори националната свест кај населението, која со години била потискана во ова регија. Мештаните од селото Сливово учествуваат во борбата за ослободување на македонскиот народ од отоманското владење и за создавање на своја самостојна македонска држава, како во предилинденскиот, илинденскиот и поилинденскиот период. Во времето на организираниот револуционерен отпор кон крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, во Дебрца многу често престојувал и славниот охридски војвода Христо Узунов. Токму Дебрца била најсилното жариште во Охридско во времето на илинденската епопеја од 1903 година. Покри тоа, Дебрца особено е прославена и во периодот на Втората светска војна по неколку значајни настани. На Слава и планина на 18. август 1943 година е формиран првиот македонски партизански батальон Мирче Ацев. А истата година неколку недели Дебрца ќе биде првата и единствена слободна територија во Македонија за време на народно-ослободителната борба. Првата македонско-косовска народно-ослободителна бригада е формирана во селото Сливово на 11. ноември 1943 година. Во селото Издеглавје пак бил одржан првиот свештенички собир на кој било иницирано формирањето на Македонската православна црква. Во близина на селата Сошани и Велмеј работела и партизанската болница за време на Втората светска војна.
Сакам да потенцирам дека на 21 ноември, односно октомври, се извинувам, 1943 година, во куќата на Јонче Николовски во село Издеглавје, Дебрца, е одржано првото свештеничко собрание на првата и единствена ослободена партизанска територија во окупирана Македонија за време на народно-ослободителната борба. На првиот свештенички собор, 30-те народни свештеници, изразувајќи ги стремежите и определбите на православното свештенство и на верниците од цела Македонија, била донесена одлуката за возобновување на Охридската архиепископија како Македонска православна црква, што представува завршеток на вековната борба на македонскиот народ за здобивање на своја независна и самостојна православна црква. Според одлуките на соборот, откажана е секаква јурисдикција на туѓите цркви врз црквата на Македонија, а во црковната администрација е воведен македонскиот јазик. Свештениците и македонските христијани биле повикани да се вклучат во народно-ослободителното движење и со сите сили и средства да ја помагаат народната војска. Тогаш е формирана првата организирана црковна власт, формирано е архиереско наместничтво, а за прв наместник е поставен заслужниот деец и учесник во народно-ослободителната борба Антим Поповски. Потоа, слични иницијативи биле покренати и во другите македонски свештеници во уште неослободените делови на Македонија, подготвувајќи го теренот во својата слободна татковина да се организира православна црква на македонскиот народ. Ако прошетате ни славна Дебрца, ќе имате можност да видите многу историски и културни знаменитости, а пред се сакам да потенцирам дека нема село, нема населено место во Дебрца каде нема спомен обележија од славното револуционерно минато на македонскиот народ. Во селото Лешани се наоѓа спомен гробот на свештеникот Васил Попангелов, кој бил старешина во манастирот Си Свети во одбрана на збегот во Српница, кој храбро го положил својот живот во нерамна борба со турскиот аскер за црковна и национална слобода на македонскиот народ во Илинденското востание. Во западниот дел на селото Велмеј е изградена спомен чешма Исток, од која тече бистра изворска вода од 18 дулци, посветена на паднатите борци во НОП. На училиштата зграда во селото Црвена вода е поставена спомен плоча во која во октомври 1943 година бил издаден манифестот на главниот штаб на НОФ и ПОИ за Македонија до македонскиот народ, повикувајќи го во сестрана борба против фашистичките окупатори. На Караорман е изграден споменик во чест на формирањето на 6-та македонска народно-ослободителна ударна бригада, на која, на чија плоча пишува: на 6 септември 1944 година на ова место во пазувите на вечно бунтовниот и на непокорен Караорман се развиори борбеното знаме и се формира 6-та македонска ударна бригада. Во селото Турије е издигнат споменик во чест на паднатите борци во Илинден и Нов во влезот на гробиштата. На плочата пишува: слава им на загинатите борци за слободата на Македонија. Во селото Слатино, по повод одбележувањето на 100 години Илинден 903 и 62 години од оружјеното востание од 11 октомври 41 година, подигнати се спомен обележија. Тоа се спомен плоча во чест на 75-те учесници слатинци во Илинденското востание 903, на која е напишано 100 години Илинден 903-44-2003. Во големата илинденска епопеја учествуваа 75 слатинци. Потоа, спомен плоча посветена на партизанската болница. Во спомен на партизанската болница на главниот штаб на Народно-ослободителната војска и борбениот поход на првата македонско-косовска ударна бригада од Егејска Македонија. Во селото Злести, во центарот е спомен чешмата со плоча на која се испишени имињата на паднатите борци во Илинден и во НОП. Тука пишува: на темелите од старото училиште изградено
Во Илинденското за учење на децата на мајчин јазик се подигна спомен чешма на паднатите борци од село Злести за Илинденското востание и Народно-ослободителната војна. Во непосредна близина на селото Белчишта, лево од патот село Ботун-Белчишта се наоѓа споменик на височина што доминира над околината. Подигнат е 1958 година. Споменикот е поставен на бригадите на братството и единството што дејствувале на подрачјето на Дебрца и Западна Македонија на народот кој активно учествувал во НОП. На плочата на споменикот пишува: „Овде борците учесници во борбите на славна Дебрца и учесниците на седмиот младински марш по славните врвици 67 го одржаа големиот час по историја. Овде во еден глас сите се заколнавме. Нашето славно минато е најсветлиот и најдобриот патоказ кон нашата поубава иднина.“ На плочата пред споменикот на земја пишува: „На партизанските одреди и Народно-ослободителната војска на Македонија, што со крв се бореа за изгревот на нашиот голем ден.“ Во селото Сливово се родени македонските револуционери: Мино Димитров, Наум Илјов, Јон Милошев Белчев, Божин Андрев, Димче Димчев, Оноварија Петков Димов, Совко Стојков Ѓуров, Менка Димова Милошева, Трајче Ристо Налков, Силјан Јовов Стојков, Алексо Трајков, Мицко Јачимов, Ѓуров Ставре Сојвов и Ставре Софиов Иванов и партизаните Румениче Наумовски и Карамфил Дамјановски. Од 1945 година до 1955 година Сливово е општински центар, чиј општински народно-ослободителен одбор го сочинувале Трајан Мицковски, председател, Ѓорѓи Станковски, одговорен за просвета, Круме Јовчевски, секретар, Венчо Барковски, задолжен за стопанство, Љубе Костенски, за здравство и социјално, Дончо Мицковски, раководел со секторот за судство, и Трајан Дуговски, раководел со секторот за технички прашања. И покрај постојаните удари врз темелното право за себе идентификација на македонскиот народ, се уште постојат обиди за перфидно, софистицирано асимилирање на еден цел колектив со милениумско автентично постоење. Најголемата среќа и најголемото задоволство за секој македонец е секогаш и секаде да може да се декларира како македонец, како чедо на Македонија, и да ги учи и негува културното творештво и традицијата на Македонија. Целата историја на македонскиот народ е една непрекината борба за зачувување на својата слобода и собственото достоинство. Македонците се европски народ, кој што ја населува историско географската област Македонија. Културата на македонецот е импресионистичка и традиционалистичка. Таа е силно поврзана со родната земја и поднебјето во кои живеат. Целата таа непрекината борба на македонците им го дава епитетот непокорни. Разочарани од империалистичките политики на балканските држави, кај македонците се зацврстува и кристализира нивната посебност, тоа е се раширува идејата дека тие се посебен народ, кој е обесправен, разделен народ, кој заслужува да има своја држава и сам да управува со својата судбина. Денес македонците ги уживаат придобивките од борбите на нивните предци и слободно ја градат својата современа култура. Македонскиот народ има долга и бујна историја. Постојано во борба за место под сонцето, за национална слобода и за самобитност. Македонија води вечна борба меѓу темнината и светлината, и која секогаш се пренесува од една на друга генерација. Секоја генерација се бореше под различни услови, но и различни судбини. Безмилосно се спроведувани најразлични методи за уништување на националната свест и самостојност. Македонецот секогаш се бореше за своја национална слобода, за да ги сочува својот идентитет, својот јазик
црквата, обичаите, традицијата, односно сите белези кои обележуваат македонската нација како посебна. Македонецот не е небојчен дури кога се чини дека целиот свет околу него го изневерува и го напушта. Затоа што во себе од секогаш ја носел камената статичка сила на своите предци и тој знаел да ги собере чувствата, звуците, формите, боите, изборовите и од нив да направи човечка драма што ја изразува безсмртноста на својата воља за обстанок во театарот на животот. Кога секој добронамерник ќе дојде во Сливово и кога ќе прошета низ селските сокачиња и пачиња, ќе се воодушеви од старата традиционална македонска чаршишка архитектура, која се карактеризира со приземје и ѕидено од камен, каде што се наоѓале просториите за чување на добитокот и амбарите со жито, и кат изграден од камен и плитар, опашен со вертикални и хоризонтални греди и летви, ковани со штички и спреплетени прачки, малтерисени со глина на кал и измешана со слама, со задолжителен чардак и огниште, дворишта, некои поголеми, некои помали, но сите оградени со дебели, големи и долги ѕидови и со големи и тешки порти, а негде годе ќе најде и на ново изградени семени куќи, кои говорат дека селото Сливово не е заборавено село во Република Македонија. Почитувани мои, Бога ми, мерак ми беше што ете Господ и мене ме донесе да дојдам во селото Сливово ова 2023-ово Господово лето и за него да направам документарна репортажа. Си заминувам од селото Сливово затоа што ме чекаат и другите славно дебрски села и за нив да направам документарни записи со едно ветување дека повторно ќе наминам во ова село. Само Господ на сите нам здравје и живот да ни дава.